Општина Карпош ќе го организира и оваа година традиционално Карпошевото културно лето, кое ќе трае од 19 до 27 август. За тоа општината издвои средства во висина на 2,5 милиони денари. За тоа кој сѐ ќе настапува на ова Карпошево културно лето, кое ќе стартува на 19 во понеделник на плоштадот Делфина со Националниот џез оркестар и Гудерчки оркестар и Радио Бубамара, значи музички времеплов и незаборавни евергрини, а солисти ќе бидат Адријана Јаневска, Џон Илија Апелгрин, Ана Петановска, Светлана Јовановска и Драган Мијалковски. Интересно е што оваа година сите настани ќе се одвиваат на плоштадот Делфина, така одлучи комисијата, сметајќи дека таму имаме најголема посетеност и нормално ќе има најголеми ефекти. Ги повикувам граѓаните на Карпош, како и од други општини, да присуствуваат на овие вечери, да се дружиме, да се забавуваме, со цел малку во овие тешки, турбулентни и социјално-економски, како и политички времиња, малку да се релаксираме и малку да покажеме дружба. Ќе има за сите граѓани одредена програма, ќе имаме дел и сериозна музика, ќе имаме и народна музика, ќе имаме евергрини, ќе имаме забавна, ќе имаме џез, исто така ќе имаме и изложби, ќе имаме и настани за најмладите жители на општина Карпош, што значи за сите граѓани од 2 години па, што се вели, до 100 години. И затоа, почитувани граѓани на Карпош, повелете на Карпошево културно лето на плоштадот Делфина, започнува на 19 и завршува на 27. Значи, имаме на 19, на 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 и 27. Скоро секој дом ќе добие програма и програмата ќе биде објавена на веб страната на општина Карпош, но во исто време ќе поделиме флаери по становите, по куќите и така натаму и повелете да се забавуваме. Интересно да се каже дека овој пат настапуваат на Карпошево културно лето само домашни уметници. Дали се работи за уметници, дали се работи за солисти, дали се работи за музичари, оперски пејачки, така натаму, сѐ се тоа уметници кои што се од Република Македонија.